Екранот е еден од најсилните адути на Redmi Note 15 Pro Plus и токму тука Xiaomi покажува јасна амбиција да понуди искуство кое може да се носи и со премиум класата. Станува збор за голем 6,83 инчен AMOLED екран со освежување од 120 херци, кој нуди одлична острина, многу добра осветленост и живи и природни бои. Во секојдневна употреба, телефонот е подеднакво пријатен и за читање содржини и за гледање видеа, а високата осветленост до 3200 нита обезбедува добра читливост и на директна сончева светлина. Поддршката за HDR10+ стандардот и Dolby Vision дополнително го подобрува мултимедијалното искуство и прави овој уред да биде одличен избор за корисниците кои многу конзумираат видео содржини. Закривениот дизајн му дава дополнителен премиум изглед, иако не секој корисник е љубител на ваков тип дисплеи од практични причини. Redmi Note 15 Pro Plus го придвижува 4-нанометарскиот Snapdragon 7S од четвртата генерација со 8 или 12 гигабајти RAM и 256 или 512 гигабајти интерна меморија, а се одликува и со Ice Loop ладење и Hyper AI 12 технологија. Ова не е процесор од врвна класа, но при реалното користење се покажува и како повеќе од доволен за секојдневната употреба.